Биохемија на среќата, како витаминот B6 го обликува вашето расположение. Честопати мотивацијата, радоста и фокусот ги третираме како карактерни црти, но ретко се прашуваме дали мозокот воопшто има услови да ги создаде тие состојби. Допаминот, хормонот поврзан со задоволството и смислата, не се појавува од ништо. За неговото создавање, мозокот зависи од неколку клучни хранливи материи, меѓу кои најважен е витаминот B6. Врската помеѓу биохемијата и емоциите. Витаминот B6 има директна улога во синтезата на допамин. Без него, аминокиселините што ги внесуваме преку храната не можат ефикасно да се претворат во невротрансмитери. Кога овој процес застанува, последиците се тивки, но исцрпувачки. Намалена мотивација и чувство на внатрешна празнина. Тешкотии со концентрацијата и зголемена раздразливост. Ниско расположение кое нема очигледна надворешна причина. Честопати сопствената исцрпеност ја толкуваме како личен неуспех или мрзеливост, а всушност станува збор за мозок кој се обидува да функционира без потребните алатки. Во такви моменти, волјата не помага бидејќи проблемот е во биолошката основа. Извори и влијанието на стресот. Овој витамин природно се наоѓа во бананите, наутот, компирите, интегралните житарки и оревите. Меѓутоа, во периоди на хроничен стрес, потребите на телото нагло се зголемуваат. Стресот буквално ги троши резервите на Б витамините, кои се неопходни за ментална јасност. Грижата за менталното здравје не почнува секогаш со големи одлуки. Понекогаш, најголемата разлика ја прават основните корекции во исхраната. Пред да се запрашате зошто сте ја изгубиле желбата за работа или дружење, вреди да проверите дали му ги давате на мозокот потребните ресурси за да биде функционален. Шарена постна салата со ориз и туна. Оваа салата е одличен избор за здрав и хранлив ручек или вечера. Комбинацијата од зеленчук и туна ја прави идеална за деновите кога сакате нешто свежо и лесно за подготовка. Потребни состојки. Варен ориз, 900 грама. Туна, 400 грама. Грашок, варен или од конзерва, 200 грама. Црвени пиперки исечени на коцки, две. Домати исечени на ситни парчиња, три. Макдонос ситно исечкан, една мала лажичка. Маслинки ситно исечкани, една мала лажичка. Посен мајонез, четири лажици. Сок од лимон, од еден лимон. Маслиново масло, две мали лажички. Начин на подготовка. Подготовка. Во голем сад за салата најпрво ставете го варениот и изладен ориз. Додавање на филот, додајте ја туната, претходно исцедена од вишокот масло, грашокот, сечканите пиперки и доматите. Зачинување, додајте ги макдоносот, маслинките, маслиновото масло и сокот од лимон. На крајот, додајте го посниот мајонез за да се поврзат состојките. Мешање. Убаво измешајте ги сите состојки додека смесата не се воедначи. Сервирање. Послужете ја изладена по ваша желба.